Пред вас ја гледате сликата, пред вас стоиме Македонка, Албанец, Турчин, сите обединети во визијата да изградиме модерна, современа, слободна држава. Држава која ќе има економски просперитет за сите. Ако изминативе 2,5 години направивме многу на економски план и покрај тоа што истовремено решававме и крупни прашања, носевме тешки одлуки, генерациски прашања кои што со генерации не беа решени, меѓутоа не ја запоставивме економијата и во услови сега кога имаме криза предизвикана од вирусот COVID-19, покажавме дека државата може да се носи и на економски и на здравствен план. Цело време сум се залагал Македонија да биде рамноправна држава за сите граѓани, без разлика на верската и етничката припадност, затоа што длабоко верувам дека нашиот диверзитет, нашата разноликост е нашето богатство и треба тоа да го култивираме. Значи, движењето БЕСА верува дека диверзитетот на Македонија е вредност и тоа го споредуваме со, нели, сличната ситуација во Европската Унија.